Утре со иста рута и во ист временски период ќе започне седмиот марш за ангелите во Кочани. Семејствата на настраданите од пожарот во дискотеката Плус ќе маршираат по кочанските улици, барајќи правда за нивните починати ангели. Маршот ќе започне во 16 часот и 5 минути како символика за задоцнета реакција, а ќе се движи преку трговскиот центар до општинската зграда, полицијата и ќе заврши пред судот и јавното обвинителство во Кочани. Основната цел на маршот е правда за децата кои починаа во пожарот во дискотеката. Организаторите истакнуваат дека ќе се борат до крај, нема да застанат ниту за момент. Она што дополнително го посочуваат е дека на маршот може да се приклучат сите граѓани од државата кои сакаат да изразат поддршка на родителите на починатите и почит кон покојните. Ова е седми марш за ангелите кој се организира по кочанските улици, а семејствата маршираа и во главниот град. Претходната сабота поддршка имаше и од иницијативата Кој е следен, а најава за присуство има и за утре. Во дискотеката Плус во Кочани кобниот 16 март животот го изгубија 62 млади лица, а околу 200 беа повредени.